матриксот во кој што живееме, нели, општествените норми, семејните стандарди, велат, нели, роди се, учи, слушај, завземи позиција, пари и така натаму. Меѓутоа, многу луѓе сватиле дека откако ќе го направат тоа, повторно се неисполнати. Значи, се направи, велат, многу мои клиенти тоа го велат, се направив, овде имам грудка. Нешто не ми е јасно, нешто не е во ред, нешто не е вака. А што уствари се случува? Вие сте тука да се развиете. Или да отклучите, оти ние веќе имаме на ДНК-та способности, меѓутоа функционираме овде во трета димензија на два ланци. Немаме како се отвараат ланци, така способности. Вие единствено што носите од тука е вашето ниво на свест. Знаеме дека душата е вечна и дека овој ментализам, овој интелект, оваа енергија не се затвара со смрт. Не постои во универзумот вие енергијата да прекине да постои. Таа само се трансформира. Значи, вие и влегувате овдека во тело, имате човечко искуство. После одите во духовниот свет, па таму одбирате некое друго постоење и така натаму. Значи, моментот кога човештвото ќе свати дека целата трка за материјални добра е потполно бесмислена, тогаш ќе почне обратна спирала. Тогаш ќе сватиме дека тука сме за да се подобриме себе, односите со другите луѓе. Како убаво да живееме, како да си ја следиме среќата. Како се формира спокој, како се формира креативен живот, како... Значи, сето тоа е во фокусот, а не позиција материјална. Јас ќе ви кажам од клиентите и моето искуство со нив, НЗС сите слично се чувствуваат. Дали се дебели, слаби, богати, сиромашни, содржините се буквално секаде исти. Немојте да мислите дека тој пример има пари или тој нема пари, има време или тој... Содржините се секаде слични. Секој се плаши од секого, ово има повреди, тој... Значи, кога тоа ќе го сватиме дека едноставно е јин-јанг се. Значи, имаме и темно и свет, тоа кога ќе го надраснеме, тоа кога ќе сватиме дека не имаме моќ, тогаш се менуваат работите.